Забава за сите генерации кои пораснаа, а се чувствуваат млади, ќе се случува на 5 април во ВИП арената на Спортскиот центар Борис Трајковски. Познатиот скопски менаџер Милорад Цаиќ Цајо, најпознат по Велигденското кафуле, овој пат по подолга пауза организира голема забава со најдобрите македонски диџеи. По повод 8 март, билетите денеска можете да ги купите по промотивна цена од 250 денари. Forever Young е настан кој што навистина ќе ја одбележи пролетта 2019-та, ќе се потсетат на многу хитови, оние кои што уживале во истите во изминатите години, во 90-тите, во 80-тите, претпоставувам. Може ли ни кажете нешто повеќе кога ќе се случува концертот? Прво, добар ден на тебе, Бети, и на Прва Скопска. Ова голема ретро забава е уствари она по голем јубилеј за Скопје и за Македонија. 69-та година, 1969-та, е првото диско, тоа е техно метал. Оваа година се прави 50 години од дискотеките во Македонија, 2019. Поводот беше за оние генерации кои седат дома, а се чувствуваат млади, да излезат малце повеќе, да покажат дружба и да се врати насмевката на луѓето, бидејќи мислам дека со нивните обврски ја изгубивме и насмевката, да се вратат на едно убаво време, на едни убави моменти од 70-тите, 80-тите и 90-тите години од минатиот век во музичкиот дел, каде што остави голем впечаток музиката од тој период. И тоа беше поводот да се направи оваа ретро забава, Forever Young. Ќе биде 5 април, петок навечер, со почеток од 21 часот во ВИП арена Борис Трајковски. И ќе продефилираат одлични ретро диџеи од времето, како што е диџеј Вера Јанковиќ, диџеј Цена, диџеј Струја, диџеј Ерик Фокс, Зоки Антена 5. Се надевам дека ќе настапи господинот Драган Бсо точка Костиќ и диџеј Баџо од времето на Хард Рок, на МНТ, на Метропол и така натака. Ова ќе биде збогатено, значи, со доста некои моменти кои ќе ги оставиме малце да бидат во тајност. Зошто е поводот? Денеска е 8 март. Ние веќе цела недела ни се картите, имаме специјален пакет Happy Week. Влезниците се 250 денари и може да ги набават гледачите на Прва Скопска во Југотон, Розе Веро 2, и онлајн на mktickets.mk или на онлајн на jugoton.com.mk. Така, очекувате ли голема посетеност и од која генерација најмногу? Па јас да ви кажам, до сега гледам дека има огромен интерес. На тие што се обратив, тоа се генерации од три декади, од 30 до 60 години. Тоа е генерации кои поминале на овие забави, кои знаат вредноста на музиките од тоа време и мислам дека убава дружба ќе има Скопје после, еве, правам прв пат после 3 години една голема ретро забава и мислам дека сите ќе си поминеме многу убаво. Покрај диџеи ќе има ли настапи изведувачи или ќе биде клубска забава само? Па мислам дека повеќето ќе биде клубска забава, ќе има одличен, значи, стејџ, попратено со големи лед скринови кои ќе обогатат со светло и звук како во дискотеките на времето. И мислам дека тоа ќе остави малце поише впечаток на луѓето, ќе ги врати малце ретро на тие настани од 80-тите години и 90-тите, кога Скопје жареше и палеше со ноќниот живот до 6 часот наутро. Имавме огромни дискотеки кои работеа со капацитет преку 3-4 илјади луѓе навечер, не постоеше, значи, ден да биде петок и сабота ден за излегување, него Тоа време оставија многу убави моменти, затоа што и во среда и во четврток дискотеките беа полни. Организаторот најавува забава каква што подолго време не му се случила на Скопје. Затоа, на 5 април, музичкиот избор на диџеите ќе им ги врати убавите спомени од младите денови на оние кои пораснале во дискотеките, забавувајќи се до раните утренски часови.